Днес, кога ранните утрински часови во станиците за технички преглед во Кочанско требаше да започне издавањето на лепници со ознака НМК. Голем број граѓани побрза од рано да завршат работа плашејки се од гужвите, меѓутоа тоа им појде од рака само на тие што дојдоа во Сдруженијето на возачи во Кочани, каде се врши замена на налепниците НМК со снимање. Согласно измените значи, за правилникот за издавање на регистарски таблички, од денеска по сите станици за технички преглед во Кочани започнато издавањето на налепниците за регистарските таблички. Сабајде значи, имаше одзив од страна на граѓаните. Процедурата е следната, значи за издавање на налепниците потребно е странката заедно со сообраќајната дозвола и со возилото да дојде во станица за технички преглед, од страна на контролорот да се утврди возилото со бројот на регистарските таблички и со поднесеното барање да отиде во шалтерот на МВР за регистрација на возило, оттаму да ги подигне налепниците, кои што понатаму од страна на контролорот ќе бидат залепени на самото возило. Налепниците се бесплатни, меѓутоа за барањето за издавање на налепниците се наплаќа административна такса. Согласно законот за административни такси. Инаку во првите утренски часови во Сдруженијето беа заменети над 20 на налепници, со што ја снема колоната, а потоа во текот на денот, повремено доаѓаа граѓани со своите автомобили и им се вршеше замена на налепницата. Иако самите налепници се бесплатни, сепак барањето за замена на сообраќајната дозвола чини 200 денари. Истовремено, кај некои други станици кои не добили налепници, граѓаните кои утрово се појавија кај нив беа вратени назад со одговор дека се уште не се во можност да вршат замена и не се знае кога истата ќе профункционира.